Не можеш да ми така, што станува весел синот кога си го гледал на дешка на порез. Така и јас. За лошата судбина све се, утехата ја црпам од облесната твоја пробив. Зашто на убавината, родот, богатството, умот, и на сите овие, и на други доблести силни, што те прават сјаје. Единствена другот, својата да давам љубов. Чувствата мен, ни повеќе не сум ни куц, ни сиромашен, ни презрен. И со додатоков и самиот цел добивам резка. Чувствувам во изобилството твое сум влезен. Со мојот дел, славата уште повеќе ти блеска. Свати, најдоброто од се срце ти го сакам, а бидејќи го имаш, 10 пати посреќен сум вака.